Започнува најновото издание на емисијата Акцент на Мега телевизија. Во оваа емисија акцент ќе ставиме на 23-та поред меѓународна кичевска ликовна колонија, која што од 2 до 16 јули оваа година се одржа во куќата на уметноста во село Кнежино. Во емисијата ќе се осврнеме и на археолошките истражувања што изминатите 3 недели се одвиваа на Китиното кале во Кичево. Акцент започнува, следете не. И оваа година традиционално на почетокот на месец јули во куќата на уметноста започна 23-та поред меѓународна кичевска ликовна колонија. Долгите години традиција на оваа колонија допринесе истата да се вброи во една од најуспешните меѓународни ликовни колонии не само на Балканот, туку и во европски и светски рамки. Оваа година учествуваат 26 уметници од Албанија, Англија, Бугарија, Германија, Индија, Ирак, Казахстан, Кипар, Косово, Србија, Турција, Хрватска, Црна Гора и Македонија. На свеченото отварање говореа Владимир Толески, основач на колонијата, и ликовниот уметник Газанфер Бајрам. Добредоште на отварање на 23-та меѓународна кичевска ликовна колонија, што по 23 пат се држи во Кичево и морам тоа да го спомнам и од сега се поглато ќе го спомнам. Единствен спонзор на оваа кичевска ликовна колонија е АД Тајмиште Кичево и сепак, иако сме единствени во тој дел, сепак успеваме да се пробиеме меѓу најдобрите не на Балканот, него и пошироко, не заради мене, него заради тие што творат овде и тие што ни помага, почнувајќи од тука го вклучувам и почитуваниот академик Газанфер Бајрам, на кого му давам збор, а ја ќе завршам. Јас исто се надополнувам на крајниот ми пријател Владо. Он заборави да каже дека јас сум од партизанските денови на кичевската колонија која беше во манастирот таму. Тоа беа стварно партизански и добри за спомен денови, бидејќи дружењето беше навистина партизанско. Но да не ве давам многу со минатото, јас припремив еден мал текст, бидејќи толку ми навираат спомени и дружење одека како со домакинот, така со колегите кои доаѓаат од целиот свет, па би требало да биде тоа цели фермани, па јас се трудев да го повише скратам, немојте да ги замерите што ќе го читам. Драги колеги уметници од разни страни на светот, гости, љубители на уметноста, добродојдовте во Кичевската ликовна колонија на височина од 1000 метри над морето, каде е свиено едно уметничко гнездо во кое долетуваат уметници од целиот свет. Тоа гнездо е познато под името Куќа на уметноста во село Кнежино. Кнежино е како оаза на ретки екзотични птици, бурбетчии, кои слетуваат тука, творат, ги оставаат своите дела како своји чеда. Во прекрасниот природен амбиент, далеко од бревата и тешките македонски горештини. Во креативна творечка и релаксирана атмосфера, веќе 23 години работи меѓународна кичевска ликовна колонија. До сега 600 учесници од 5 континенти на светот, работејќи во овој простор, создале околу 1200 дела во различни техники, импозантна бројка за една уметничка колекција среде планината Бистра. Оваа колонија ќе работи од денеска до 16 јули. Тука се собрани 25 уметника од 15 земји, ги наредив по азбучен ред.
Албанија, Англија, Бугарија, Германија, Индија, Ирак, Казахстан, Кипар, Косово, Србија, Турција, Хрватска, Црна Гора и Македонија. Доаѓате од разни делови на светот, од разни култури во кои се соединуваат во заеднички именител – творештвото. Оваа гнездо во кое што ќе живеете, работите и ќе се дружите во наредниве 2 недели, го имаат свиено Наташа Толевска-Димитрова, председателка на колонијата, Горан Доневски, менаџер, а колонијата се развива, и се развива благодарејќи на безрезервната поддршка на АД Тајниште. Живоста на оваа колонија се одржува благодарејќи на председателот на управниот одбор, господинот Владо Толевски, кој што е главен двигател и, како што ќе видите, инспиративен соговорник на уметниците. Би сакал да споменам неколку имиња што веќе станаа брендови на оваа колонија, со својот долгогодишен придонес во незината работа, пред се со постојаните неуморни учесници. Јашев Чалин не дојде, али ќе спомнеме. Од Турција Феридун Ишиман ќе дојде, од Северен Кипар, кој што дава и музички придонес и ја обединува колонијата преко неговите пејачки настапи. Павел Весела, вајарите од Бугарија, кои го облагородуваат просторот околу куќата на уметноста со своите дела, што се проткаени со природата и се разбира нашите уметници. Академик Васко Ташковски, кој што можда ќе дојде да разговара, како и колегата драг Жарко Јакимовски, кој со своето славно и проверено искуство го одржуваат високиот квалитет на колонијата. Важно е да се истакне дека учесниците во оваа колонија се и многу млади уметници кои гласуваат нова живот. И пожелувам на колонијата уште долго да обстоила со истиот жар, ентузијазам и високи естетски квалитети. На сите ви пожелувам плодотворна работа, убава атмосфера и дружење во текот на вашиот престој тука. Ја прогласувам колонијата за отворена и можете веднаш да почнете со работа, како што со радост и слава почнуваме, така и да завршиме. Уметниците и оваа година ја имаа слободата да творат на слободни теми, односно да ја прикажат својата инспирација токму од местото каде што престојуваа овие 2 недели, живописното село Кнежино. Еден од врвните уметници кој за прв пат учествуваше на оваа колонија е ликовниот уметник Тони Чатлески од Прилеп. Почитувани гледачи, се наоѓаме во прекрасната куќа на уметноста во Кичевското село Кнежино, каде што се одржува 23-та поред меѓународна Кичевска ликовна колонија. Веднаш тука до мене и еден од учесниците на овогодинешната ликовна колонија, ликовниот уметник Тони Чатлески. Господине Чатлески, сигурно е огромна чест да се биде дел од ваков тип на меѓународна колонија, каде што се дружите тука на вистина со извонредни уметници, речиси од целиот свет, од повеќе земји од светот. Може ли првите ваши импресии, веќе сме при крај со оваа колонија, остануваат уште неколку денови, кои се вашите импресии од досегашната активност и работа тука? Значи, јас сум за прв пат учесник на оваа колонија, баш на 23-тото издание на Кичевската ликовна колонија Кнежино. Па, гледате самите овде, прекрасна природа, прекрасен објект, атмосферата е стварно инспиративна за творење и ете, јас до сега не сум бил на оваа година. Повеќе пати бев поканет, но од причини оправдани не можев да присуствувам, највеќе оваа година дојдов и навистина сум воодушевен од се она што го сретнав тука, посебно и од луѓето, нормално и од уметниците, затоа што запознав уметници од различни краеви на светот и тоа е во суштината на колониите, дружењето, запознавањето, стекнување нови пријателства, нови искуства и тоа е нормално да го примениме и понатаму во својата работа.
Така, овде знам дека секој уметник има слобода на творење. Самите нели си бирате и тема и содржина на вашите творби. Што еве вие одлучивте да имате како ваш дел тука на ликовната колонија? Што всушност вие работите овие денови? Точно, оваа колонија не е тематска, туку е слободна и тоа е добро затоа што тематските колонии ограничуваат и тоа не ги стега уметниците и не дава слобода. Јас го продолжувам својот циклус Древниот сон кој беше изложен во Национална галерија на 1 јуни во Мала Станица и сега уведен континуитет на тоа и продолжувам понатаму. Со тоа па ќе видиме докаде ќе ме дотера. Дали овие дела, знам дека изминатите изданија остануваат тука во својство, можам да речем, во собственост на самата ликовна колонија. Сигурно дека и вашите дела ќе останат тука да ги красат и депоата и изложбените салони и во Кичево и надвор секаде каде што ќе има изложба од овие слики. Точно, значи овие дела остануваат на ликовната колонија Кнежино, во куќата на уметноста и нормално ова изложба, овие дела, ова изложба ќе биде представени на по повеќе градови во Република Македонија, вклучувајќи Прилеп, мојот роден град, во следната година и понатаму тие остануваат или во депоат или ќе украсуваат разни институции да нормално да живеат понатаму и да бидат видени од што повеќе луѓе кои ќе ги посетат тие објекти. Така, сега сакам да позборуваме малку и околу самата ваша активност на ова уметничко поле. Рековме дека за прв пат сте учесник на Кичевската меѓународна ликовна колонија, меѓутоа зад вас има многу друго што да се каже од досегашните ваши активности. Може ли еве во кратки црти каде досега Тони Чатлески има учествувано на разни меѓународни изложби и во нашата држава и надвор од нашата држава и се она што е поврзано со вашата уметничка кариера? Значи, во овие 20 години творештво имам излагано стварно многу. Имам повеќе од 15 самостојни изложби, повеќе од 20 групни, на стварно безброј колонии, веќе не можам ни да ги избројам на колку колонии сум учествувал. И тука во Македонија и во странство нормално. Позначајни мои изложби се, мислам, најзначајна ми е во изложбата пред 2 години во Москва, во Московскиот дом на националности, тоа е престижен објект. Потоа имав уште во 2 града, во Звениград и во уште еден град помал во Русија, тоа се 3 изложби во минатата година. Имам излагано во Бугарија, во Црна Гора, во Србија и нормално во Македонија. Во Македонија имам скоро во сите градови се имам представено, како што кажав, последната изложба ми беше значи голема со 91 дел од последниот циклус Древниот сон во Национална галерија во Скопје, во Мала Станица. Исто така после недела дена имав и представување на еден постар циклус во Безистен во Скопје, а сега на 6 јули дел од делата од циклусот Древниот сон се представи и во Штип. Така да се продолжуваме понатаму. Така, можеме да ве прашаме и околу вашиот начин на работа, дали преферирате одредени техники на цртање, на творење, дали може би, еве се, како што кажавте, работите по одреден циклус, одредена тематика, како што е и Древниот сон. На кој начин, еве, и каде се пронаоѓате, во кои теми најмногу и која техника најмногу ја употребувате? Значи, користам комбинирана техника, во зависност од користам различни техники, различни материјали и на само и на слика, во зависност каква импресија сакам да представам. Обично моите слики се импресивни, тоест импресивно-експресивни и јас сега сум насочен кон представување на она што го носиме во посвеста, сонот. Значи, преку сонот да излезе сето она што ние го носиме во себе како еден темперамент, како на поднебие. И во суштина сакав и преку новиот циклус да го представам и континуитетот на човековиот живот, вечен човеков живот, од праисторијата до денес па и во иднина, а единствено преку сонот можеме да прошетаме баш во циот тој период. Така да затоа ми е насочен и циклусот кон таа тема Древниот сон. Така, што да очекуваме од вас во најблиска иднина, дали спремате од вашето ликовно ателје, може би нешто што се уште еве го немате обзнането, дали може би подготвувате некоја интересна содржина за сите љубители на уметноста?
Па сигурно, јас континуирано работам и нормално континуитетот носи и нови работи, се ќе видиме, значи останува времето да покаже што од тоа ќе излезе. Господине Чатлевски, ви посакувам успешно творештво овде на Меѓународната кичевска ликовна колонија и без разлика што еве напоменавте дека учествувате само поеднаш на ваков тип на ликовни колонии, јас можам да видам сигурен уште од сега дека ќе се видиме и до година, бидејќи ова место тука е на некој начин магично и навистина е како створено за ваков тип на творби. Ви посакувам успешна работа. Благодарам вам и до вашите гледачи на телевизија Мега. За успешната организација на колонијата, освен единствениот спонзор, голема заслуга има и Наташа Толеска Димитровска, председател на Советот на 23-та Меѓународна кичевска ликовна колонија и менаџерот Горан Донески. Ова е една од ретките видови на колонија, каде што уметниците има голема слобода и комодитет на творештво. 23-та Кичевска меѓународна ликовна колонија овде во прекрасната куќа на уметноста во селото Кнежино Кичевско започна и ќе трае до 16 овој месец. Веднаш до мене е господинот Владимир Толески, основач на ова меѓународна Кичевска ликовна колонија. Господине Толески, прво честитки што 23 години успешно ја организирате ова меѓународна Кичевска ликовна колонија, можам да речам и најдобрата и на Балканот, меѓутоа сигурно и пошироко. Ви честитам на добрата организација најпрво. Ви благодарам на убавите зборови. Може ли еве на почеток да ни кажете што значи за вас ова 23-то поред издание? Дали беше тешко сите овие 22 години, еве ова веќе 23-та, толку успешно да се организира ваков тип на уметност, на ваков тип на една, може би повеќе од работилница, затоа што на оваа колонија доаѓаат речиси од сите земји представници. Не само што доаѓаат од сите земји, него доаѓаат врвни уметници од светот, кај што мора да напоменам, просечно оваа година имавме околу 170 кандидати што се прејавуваат и онни одбравме 25, не јас, заради тоа што одбираат луѓе, да речеме како академик казавме, барам и слични што ги познавам таа област многу повеќе. Многу сум среќен што вака му дадовме еден белек наградов со оваа културна манифестација, кај што ја гледам и по мене, тие 20 дена многу сум среќен и радосен заради тоа што се дружам со овие прекрасни луѓе, заради тоа што уметниците се нешто друго во споредба со другите професии. И уште една работа сакам да истакнам. Она што рековте на почеток, дали е тешко или не, љубовта е најважна за се тоа. Меѓутоа, мора да нагласам дека исклучиво акционерското друштво Тајмиште ја финансираат оваа ликовна колонија, иако е толку масовна, иако толку години се организира, меѓутоа ја верувам дека ќе дојде време кај што и други помагатели ќе имат. Така, со нас е тука и долгогодишниот ваш соработник, уметник кој што е од почетокот на ова ликовна колонија. Може ли еве да слушнеме збор-два и од него? Што вие мислите за овој тип на ликовна колонија која што можам да речем слободно ги обединува сите уметници од целиот свет на едно место? Овој тип на колонија, бидејќи вашето прашање е такво, слободно можам да кажам дека е од ретките видови на колонија каде што колегите мои, помлади и врсници и постари што доаѓаат, се во најголема слобода на творештвото, прво, и комодитетот не е нарушен. Затоа што јас сум бил и доста од колегите тука кои се присутни сега учесниците, биле во многу колонии, но тамо немало можност да работилницата кај што се работи биде под местото кај што се спие под спалните, знаете, така да они се растеретени од секакви други обврски сем кон своето творештво и до доживување и дружењето во овој прекрасен простор. Друго не знам што би можел да додадам на ова, осим да додам што Кичево, благодарејќи на АД Тајмиште и на
господинот Владо, мојот пријател Владо, треба да биде не срекно, него треба многу да поспешува, да помага, да живее понатаму оваа колонија. Бидејќи оваа колонија, како што рече он, јас сум присутен од зародишот. Сега колонијата веќе влегува во своја зрела младост, 23 години, знаете, тоа е време кога се мажат, кога се женат, тоа е право зрело време. И, што е најважно, она се надградува. Другите колонии, зависно од финансиски, од разбирање од околината, они горе-доле не може да го држат оваа ниво. Оваа ниво од година на година расте. И благодарејќи на тоа, она доживува, така слободно можам да кажам, бум во светот на уметноста, интернационалниот свет на уметноста. Ви посакувам да имате успешна 23-та меѓународна кичевска ликовна колонија. Ние како телевизија ќе бидеме тука присутни наредните данови да ја следиме работата и ќе направиме една убава репортажа. Благодарам. До сега околу 600 учесници од 5 континенти во светот, работејќи на овој простор, создале околу 1200 дела, од кои над 900 се во депоата на Куќата на уметноста. Од 2 до 16 јули оваа година, овде во кичевското село Кнежино, во прекрасната Куќа на уметноста, се одржа 23-та поред меѓународна кичевска ликовна колонија. Учествуваа 26 ликовни уметници од 15 земји од светот. Во овие 2 недели тие навистина изведоа своји прекрасни дела, кои што наскоро ќе бидат изложени на повеќе изложби и во Кичево и во други градови во Републиката, а се надеваме и надвор од нашата земја. Завршија археолошките истражувања на Китино Кале, кои изминатите 3 недели се изведуваа на неколку локации на овој познат кичевски локалитет. Носител на проектот е Националната установа Археолошки музеј на Македонија во соработка со јавната научна установа Институт за старословенска култура од Прилеп, а е финансиран преку програмата за капитални проекти на владата на Република Македонија и координиран од Управата за заштита на културното наследство. Во овие истражувања на 3 локации се утврдуваа границите на археолошкиот локалитет и неговите контактни зони. Беше извршено откривање на археолошките структури, односно остатоци, како и добивање податоци за стратографијата и карактерот на наоѓалиштето, како и за самите наоди. Предходно, минатата година, на овој локалитет се вршеше сондажа на 2 локации, што траеше околу 2 недели. Во ова издание на Акцент, почитувани гледачи, ќе стане збор и за одредени археолошки истражувања, кои што изминатите 3 недели се одвиваа на една, можем да речем, навистина атрактивна локација во Кичево, а тоа е Китиното Кале или тврдината Китино Кале. Веднаш тука до мене, мој соговорник е раководителот на проектот, магистер Орданче Петров, асистент истражувач од јавната научна установа Институт за старословенска култура од Прилеп. Господине Петров, навистина можем да речем дека, како што кажав, ова е атрактивна една локација, која што верувам дека крие многу работи кои што се уште не се истражени. Ајде да ни кажете на почеток што точно представува овој проект каде што вие сте раководител и како се одвива работата овие изминати 3 недели. Во моментот се вршат сондажни археолошки истражувања на археолошкиот локалитет Китино Кале, се со цел за утврдување на границите, контактните зони, вертикалната стратиграфија, како и културната припадност на самиот локалитет. Така да со овие сондажни археолошки истражувања ќе се во иднина ќе се направи план за подетални систематски истражувања на целата тврдина, се со цел нејзино идно конзервирање, реставрирање и уредување како еден археолошки парк. Носител на проектот е НУ Археолошки музеј на Македонија во соработка со јавната научна установа Институт за старословенска култура од Прилеп и НУ Музеј на Западна Македонија во Нов. Проектот е финансиран од владата на Република Македонија во рамките на капиталните проекти, чиј координатор е Управата за заштита на културно наследство.
Така, после овие 3-неделни ваши истражувања тука на Китиното кале, може ли еве информација што точно откривте? Нашите гледачи зад нас можат да забележат дека има веќе одредено откритие, дали станува збор за можеби нешто многу подалечно или од поблиската историја, што точно укажуваат артефактите кои што ги откривте? Значи, досега имаме откриено неколку хоризонти на живење. Најраните потекнуваат од бронзеното време, а додека подоцна во времето кога оваа тврдина е изградена, археолошкиот материјал зборува за 6 век или рано византиско време кога тврдината е подигната. Истата со одредени репарации продолжува да живее и од 11 век па се до крај на 14 век, кога со турските освојувања веќе Китино кале не представува тврдина заедно со населбински простор, него представува само касарна, а веќе во овој период градот се спушта надоле во рамницата. Така да имаме еден долг континуитет на живење кој што може да се каже дека има повеќе од 2-3 милениуми живење на овој простор, живење и екзистирање. Така, колку локации овде истражувавте? Минатата година истражувавме на 2 локации, оваа година продолживме со уште 2 локации. Тие се така распоредени за да се утврдат границите на локалитетот и да се утврди вертикалната и хоризонталната стратиграфија на одредени позиции. Така, гледам дека се вклучени поголем број на археолози тука кои што работат веќе и сте при крај со работата. Може ли еве да кажеме, вие како еден врвен стручњак во вашата област, кога ќе пронајдете ваков тип на историски артефакти кои што ќе докажат можеби одредена историја на самиот град Кичево, нели во моментов каде што сте тука, што за вас еве како археолог представува ваков тип на активности, значи која е она задоволство што вие како учесници во овој проект успешно ќе го завршите со пронаоѓање на вакви интересни артефакти од нашата историја? Задоволството е неописливо. Со самото тоа што се открива еден нов сегмент од историјата на живењето на народот на овие простори, тоа представува едно големо задоволство веќе кога можеме да додадеме една нова коцка во самиот мозаик. Китиното кале е навистина интересно место во општина Кичево и од историски аспект, меѓутоа и од културен аспект. Жално е што можеби немаме тука голем број на културни настани, бидејќи во последно време чинам дека е запоставено и од хигиенски аспект и од организацијски аспект и така натаму, меѓутоа можеби токму со ваков тип на работа ќе го привлече вниманието и на самите кичевчани, можеби и на одредени туристи кои што доаѓаат од други градови или земји во нашиот град. Сакам да ве прашам што вие како стручњак во вашата област можете да најавите или можеби имате одредени сознанија, освен ова што веќе го откривте, дали можеби насетувате дека овој локалитет Китино кале во Кичево крие можеби и некои други работи за кои што сите ние се уште не сме свесни? Китино кале како археолошки локалитет има голем потенцијал за да стане една атрактивна туристичка дестинација или место каде што ако ништо повеќе кичевчани ќе може да го поминуваат своето време, бидејќи самиот локалитет се наоѓа во центарот на градот, на една позиција која што е веќе уредена како парк, со дополнителни археолошки истражувања може природната убавина да се вклопи со археолошкото наследство и да представува една атрактивна локација каде што сите посетители на градот Кичево ќе може да дојдат и да го поминат своето време. Така, кажавме дека овој проект за сега се одвиваше во 2 фази, минатата година есента и еве овие 3 недели тука како сте во Кичево. Со завршувањето на овој дел каде што сте вие, што понатаму, дали овој дел ќе остане во моментов до оваа фаза или
има нешто и понатаму што вие би го работеле, се разбира повторно во координација со тие институции кои што се носители на проектот? Бидејќи самиот локалитет има долго период на екзистирање, вертикалната стратиграфија е голема, така да истражувањето не оди така брзо како кај еднослојни локалитети, така да потребно е повеќе време за да се добијат податоци и содржини кои што може да бидат јавно презентирани, но со минатогодишните, овогодишни и овогодинешните работи, како и наредните истражувања, се предвидува да се отвори поширок простор кој подоцна би се конзервирал и делумно реставрирал, така да што самата тврдина би го вратила својот некогашен лик. Така, освен ова што го гледаме тука позади нас, дали можеби пронајдовте и одредени артефакти кои што се веќе извадени од тука и ќе бидат, да речеме, заштитени од временски неприлики или од нешто слично? Движните наоди се депонирани во Музејот на Западна Македонија во Нов. Наодите од минатогодишните истражувања беа изложени на годишната изложба, која што беше организирана во Археолошки музеј на Македонија минатата година во месец декември. Овогодинешните пронајдоци исто така ќе бидат изложени на овогодинешната годишна изложба која традиционално по 10 пат се организира во Археолошки музеј на Македонија и вообичаено тоа се случува некаде кон крајот на месец декември. Јас сега би сакал да споменам дека вашиот престој тука навистина делува импресивно, бидејќи на овие високи температури, можем да речем, давате се од себе да ја реализирате вашата задача која што ја имате зацртано пред себе. Ова што досега го сработивте навистина е импресивно и е за почит и за поздрав. Она што јас би ви го посакал е успешни вакви работи, навистина вреди да се открие сета она историја која што била во минатите векови тука на нашето тло, еве како што е сега примерот овде на тврдината Китино Кале во Кичево. Ви посакувам успешна работа и се надевам дека наредните фази кои што ќе бидат овде на Китиното Кале ќе откријат уште многу некои нови работи, ќе може и научната јавност да дознае што точно представува оваа тврдина тука Китино Кале, што се случувало во минатото, какви градби крие, можеби вака како што гледаме под земјата, и сето тоа на некој начин ќе ја усили нашата историја, што се вика, нашите докази дека сепак тука имало нешто и многу порано и многу векови наназад, нешто што навистина може да го подкрепи нашиот македонски идентитет. Ви благодарам за вашиот интерес за нашите истражувања овде. Се надевам дека градот Кичево доста брзо време ќе го врати сијајот на ова култно место за граѓаните на градот Кичево и заедно со сите содржини ќе бидат лесно достапни и презентирани до пошироката јавност. Во текот на есента се работеше на 2 пункта на Калето, на кои беа откриени културни остатоци од праисторијата, енеолит, па до турското средновековие, со главен акцент на доцната антика, 6 век и средниот, односно 12 и 13 век. Истражувани беа архитектонски остатоци од југозападните и североисточните делови на бедемот, портата и североисточната кула. Ангажирани беа поголем број археолози кои работеа и на дооткривање на бедемските ѕидови во функција на нивно идно конзервирање и реставрирање. Артефактите пронајдени при минатогодишните истражувања се депонирани во Археолошкиот музеј на Македонија во Скопје. Музеот Западна Македонија во Нов од Кичево во најскоро време најавува изградба на депо каде што ќе бидат изложени сите пронајдени артефакти на Китиното Кале. Кичевското Кале, попознато како Китино Кале, е возвишение во Кичевската котлина кој е видлив од поголемиот дел од градот. Истовремено тоа е центар на градот Кичево. Се наоѓа во источниот дел од котлината во подножјето на планината Илиница. Издигнато е на 20 метри над останатиот град и со надморска висина од околу 650 метри.
Моментално е парк во прилично незавидна состојба со спомен костурница, но од најстари времиња, па се до средината на 19. век, ова место било населено во континуитет со помали прекини. Китино кале е причината поради која што постои и Кичево. Името Китино го носи веројатно последниве 700 години, поточно од крајот на 14. век. Легендата говори за Кита, кнегиња и сестра на крале Марко. Според неја, Кита тука имала свое кале, тврдина, односно дворец, од каде владеела во името на нејзиниот брат со овој регион. Иако Кита досега не е потврдена со пишан или материјален историски извор, сепак преданието за неа е толку силно кај самите кичевчани, што скоро и да се чувствува нејзиниот дух во секоја улица и сокак на градот Кичево. Ви благодарам што и овој вторник бевте со Акцент. Нова емисија, вторник, 20 часот и 45 минути. Довидување.